Првачињата од општина Ѓорѓе Петров денеска за прв пат седнаа во училишните клупи. Во придружба на родителите, во свечена облека и возбудени, се запознаа со наставниците кои наредните 5 години, како што се вели, ќе им бидат втори родители. На пригодна свеченост, од која учениците ги поздрави градоначалникот на општината Александар Наумовски, вратите им беа символично отворени на 411 првачиња, 17 помалку од минатата година. Централната манифестација се одржа во Основното училиште Мирче Ацев, каде што Наумовски им посака успешен почеток на образованието и им порача дека општинската администрација секогаш ќе биде во чекор со нивните потреби, со цел овозможување на квалитетно образование. Од денеска за вас почнува нова страна во вашите животи. Од денеска станувате дел од образовниот систем во кој треба да учите, да се надоградувате, да создавате пријателства кои вечно ќе траат, но и да градите успеси. Систем кој во иднина ќе ве направи образовани, учени и чесни граѓани на нашето општество. Општина Ѓорче Петров и јас лично како градоначалник силно ќе се заложиме да ги имате сите услови за успешна работа и ќе стоиме секогаш зад вас. Новитет во учебната 2018-2019 година се бесплатните ужинки за сите првачиња од сите училишта во општина Ѓорче Петров, како и организирањето на бесплатни еднодневни екскурзии. За оваа учебна година овозможивме здрава, бесплатна ужинка за сите првачиња, како и една бесплатна еднодневна екскурзија за децата од одделенска настава за сите училишта.